Господине Заев, убави се бројките вака како кога ги кажувате, меѓутоа реалноста е сосема друга. Рековте 737 милиони долари странски инвестиции. Тоа се реинвестирани добивки, создадени средства во нашава држава, не се нови и свежи пари донесени. Тоа се истите тие странски инвестиции кои што со најголема жештина ги плукавте овде во оваа собраниска сала и по комисиите. Има колеги пратеници кои што беа присутни тука, знаете што правевте за тие странски инвестиции? Пена ни фатија устите да ви објасниме колку се добри тие странски инвестиции. Сега вие се фалите со тоа. По однос на намалувањето на радиодифузната такса, пошто е кратко времето, покачивте даноци, го покачивте горивото, ги зголемивте акцизите, патарината пробувате да ја покачите. И околу бизнисот, Германската стопанска комора во Македонија за конкурентноста на бизнисот ви даде нула.